Затварањето на дел од конфекциите ќе биде голем удар за нивното работење, а можно е и губење на пазарите. Поголемиот дел од проблемите ќе биде неиспраќање на нарачките на своите партнери и сега во зависност од состојбата со партнерот, во довербата што се има со партнерот, колку партнерите ќе имаат разбирање за нивните проблеми, ќе зависи и опстанокот на самите конфекции. Оние кои имаат партнери со долгогодишна соработка, може да се надева дека партнерите ќе имаат разбирање за проблемите, но за жал постојат и такви клиенти, не само во Македонија, туку надвор од Македонија, кои само бараат некоја причина за да ја прекинат работата и да не ги исплатат обврските што ги имаат до овој момент. И доколку ова сценарио не се реализира, на овие конфекции ќе им биде потребна дополнителна помош од државата. И ако, да речеме, во јуни загубите во приходите на овие компании се повеќе и од 30, 40, а некаде сигурно и 50% од просечните месечни приходи лани, се разбира дека треба владата најозбилно да размисли оваа мерка да ја продолжи барем и за месец јуни. Само во овие пет конфекции работат околу 450 до 500 работници, а најголем дел се во Штип, но има и од Карбинци, Кочани и Свети Николе.